Библиотеката ќе ги обучува младите како да менаџираат по јапонски терк. Станува збор за обука која има за цел да ги презентира сите начини на промоција на туризмот, вклучително и на презентација на Македонија преку филмови. Предавањето ќе биде во два дела. Во првиот дел предавач, нели, ќе биде Регина Економова, предложена од Туристичката комора на Република Македонија, која ќе ги пренесе светските искуства од јапонската програма за развој на туризмот. А во вториот дел ќе се одржи емитување на еден од филмовите „Чудесна е Македонија“, претставена токму за градот Штип, со кој ќе бидат запознаени со многу културни знаменитости. Овој проект библиотеката го спроведува заедно со Советот на млади на општина Штип, па оттука истиот главно е насочен кон младите. Ова предавање е мощне значајно затоа што во него ќе бидат пренесени и адаптирани, имплементирани светските искуства за маркетинг и менаџирање во туризмот, а што е мощне битно, сите учесници на предавањето ќе добијат и потврди за учество во оваа, која ќе биде еден вид доказ дека се стекнале со некои основни знаења и можеби и светски, токму за менаџирање и маркетинг во туризмот. Инаку сите млади кои имаат желба и сакаат да научат нешто повеќе поврзано со менаџирањето, имаат можност да се пријават до 21 јануари 2016 година. Обуката ќе се спроведе на 22 јануари со почеток во 13 часот.